Денеска во мултикултурниот центар во Кочани се одржа првата работна средба со работната група за изработка на стратегија за безбедност во сообраќајот во Кочани. Целта е да се изработи стратегија која ќе опфаќа стратешки документ за безбедност во сообраќајот во градот. Денес е првата средба на работната група за изработка на стратегија за безбедност на сообраќајот на општина Кочани. Започнуваме да правиме анализа, да ги идентификуваме проблемите, да ги евидентираме потребите и да изготвиме еден стратешки документ, се во интерес за зголемување на безбедноста на сите граѓани за нашата општина. Во изминатиот период општина Кочани дава силна поддршка како во однос на спроведувањето на своите програмски активности, исто така и во јавните кампањи за подигнување на јавната свест за унапредување на безбедноста во сообраќајот на патиштата, и ја констатираше потребата за изработка на ваква стратегија. Главен предуслов за успешна изработка и спроведување на целите од првата стратегија за безбедност во сообраќајот на патиштата во општина Кочани е сите заедно и секој поединечно да ја прифатат безбедноста во сообраќајот како своја индивидуално право и лична одговорност. Со тоа општина Кочани покажува интерес и посветеност за поголема и поефикасна заштита на сите учесници во сообраќајот. Со формирањето на оваа работна група за изработка на стратегија за безбедност во сообраќајот на Кочани, општината покажува интерес и посветеност за поголема и поефикасна заштита на сите учесници во сообраќајот.